Македонската пинпокарска федерација со задоволство го прифати позивот да учествуваме на турнирот во Тројан, кој се одржува од 28 до 1 октомври оваа година. Јас сум Златко Рикаловски, подпредседател на Пинпокарската федерација на Македонија. Задоволство и чест ни беше да го прифатиме поканата од организаторот на турнирот да учествуваме на овој прекрасен турнир и како гости сме премногу задоволни од организацијата на самиот турнир. Чувството да учествувате на еден ваков турнир каде што има репрезентативци на Македонија, репрезентативци на Бугарија, репрезентативци на Руманија е огромно и се надевам дека и во иднина турнирот само ќе се надоградува и ќе биде на високо ниво. Македонската пинпокарска федерација, односно македонската делегација, дојде со најсилниот состав во јуниорска и во јуниорска конкуренција за младинци и за младинки. Се надеваме дека турнирот ќе се одржува и понатаму и доколку бидеме поканети, секако и сигурно би ќе учествуваме и во наредните години. Она што не привлече за да присуствуваме на овој турнир, секако е намерата да воспоставиме едни добри односи помеѓу двете пингпонгарски федерации. Не дека до сега не биле добри, меѓутоа сите тие контакти кои што следуваат и во иднина, ќе овозможат значи, надоградување на добрите односи помеѓу пингпонгарските федерации на Македонија и на Бугарија. До година ще дойдете ли пак? Доколку бидеме поканети, сигурно ќе дојдеме, бидејќи увидовме на големо гостопримство од домаќините и секако дека ќе се одзвеме на поканата за овој турнир. Доволни ли сте од вашите играта на вашите играчи? Точно така. Македонската репрезентација дојде во скоро во најсилниот состав на овој турнир. Во однос на екипниот дел, до некаде сме задоволни. Иако знаеме дека, како што напоменав и Прејжеска, дојде ни се тука и репрезентативците на Бугарија, репрезентативците на Руманија. Сепак, во овој момент сум задоволен од играта на моите играчи, без разлика на конечниот пласман. Тројан като град харесва ли ви? Тројан е прекрасен град, прекрасно место, планинско место и Тројан заслужува да има еден ваков турнир и да го посетат доста туристи. Благодаря.